Над 70 крвни единици се собрани во денешната крводарителска акција која заеднички ја организираат Црвениот крст и Телевизија Стар. Масовност на акцијата дадоа и голем број активни спортисти од градот. Во рамки на денешната крводарителска акција имаме и многу спортистки и првократни дарителки, што е за голем поздрав и за голема почит. И се надеваме дека тие ќе станат дел од традиционалното крводарителско семејство во рамки на општините Штип и Карбинци. И спортистите и оние кои тоа не се, денес се обединија во заедничка цел, со својата крв да му помогнат на некого. Ова значи голема работа, бидејќи знаејќи дека даруваме, спасуваме некој живот, ова е голема ствар за секој што треба да го прави. Да спасиш на некој живот, на некој потребно што му е. На нас, ем се обнове крв, на него му значи недостаток на крв. И убаво е да се дава ради здравје за се. Па убаво е за здравје и да помагаш луѓе. Секако, меѓу дарителите имаше претставници и од организаторите. Јас како вработен во Телевизија Стар се вклучив во крводарителската акција. Ова значи многу за мене, затоа што знам дека ќе спасам нечиј живот. Од почетокот на годината ова е трета организирана крводарителска акција во Штип. А без потребните количини на крв и крвни компоненти не можеме да обезбедиме една квалитетна здравствена заштита. Минатата година Црвениот крст Штип ја заврши со 30 организирани акции за дарување крв и близу 2200 собрани крвни единици.